Акушерката Убавка Стојанова и Ленче Павлова од Одделението анестезиологија при Штипската клиничка болница годинава се прогласени за најдобри сестри во државата. Убавка речиси целиот 37-годишен работен стаж го поминала на акушерско и гинекологија, а низ нејзините раце поминале илјадници новороденчиња. За својата професија вели дека е најдобра, бидејќи ниту една друга работа не е толку благородна како нејзината. Па јас сум веќе многу време во ова, имам веќе 37 години стаж, пред пензија сум. Голема мотивација, оти досега прв пат ми е ова признание. Стварно е задоволство кога детето дојде на овој свет. Тоа како мајката што се радува, веќе и ние сме во тоа и ние се радуваме со нив, поготово кога е недоносче, кога треба да се спасе живот, тука учествуваме, нели, во првата реанимација, кога треба да се помогне, стварно и кога после све, се е во ред, ептен задоволството е неопишливо. Од Здружението на медицински сестри и акушерки потенцираат дека современата медицинска сестра е носител на здравствената нега и има важна улога во грижата за пациентот. Ние не бараме статуси. Ние точно си го знаеме нашето место, затоа што носители на здравствената нега во здравството се докторите, а носители на здравствената нега се медицинските сестри. Значи, точно се знае кој што треба да работи. Нема борба за статуси, секој си е одговорен во својот дел од работата. Секој ја кажува и пишува својата приказна. Под ова мото годинава се одбележува Светската недела на медицинските сестри, односно 5 мај денот на акушерките и 12 мај денот на медицинските сестри. Покрај државното празнување, во недела, во Штип Здружението на сестри од секое одделение во Штипската болница ќе ги прогласи најдобрите медицински сестри.